Драги гледачи, оваа година 16-ти пат поред тука во центарот на Прилеп каде што стоиме ќе се организира познатото Тюнинг Кар Шоу, што представува еден вистински спектакл за сите љубители на автомобилизмот. Со мене денеска е Марија Ристески, претседател на здружението Тюнинг Кар Шоу. Добро утро пред се и да ве запрашам, како што кажав, 16-та година поред Прилеп, благодарение на вас и на вашето здружение, има можност публиката тука да погледне еден вистински спектакл на автомобилизмот. Добро утро исто од мене. Оваа година се организираме исто така по 16-ти пат. Како што рековте и вие, правиме еден голем спектакл. Спектакало е во градот Прилеп наш и се одржува веќе по 16-ти пат. Ние, како здружение, како автомобилско здружение, го организираме веќе години. Ланската година, секоја година е настано од голем карактер, така да ние имаме нешто кај нас да се види. Се одржува во центарот на градот, каде што се наоѓаме, площадот Александрија, булеварот Гоце Делчев. Годинава дали ќе има некакви новини? Па оваа година, да, исто така, ние имаме и уште поголем простор, бидејќи прошлата година имавме малце стеснување на простора, но оваа година е малце пораширено, така да ќе биде на поголема површина. Минатата година тука немаше игла каде да се фрли, буквално беа дојдени и љубители и публика од цела Македонија, но и оние кои што сакаат да ги издолжат своите возила. Годинава во кои категории возила ќе има можност да погледне публиката која што ќе биде тука присутна и што ќе се случува? Оваа година исто така ќе има 4 категории. Тие 4 категории се први му даваме предност на олтемерите, кои се многу ретки во нашава држава и има многу голем тип, многу голем љубители на автомобили кои се од карактер на олтемери. Втората категорија е тюнинг возилата, кои се надвор од нивната природа и се модифицирани возила. Трета категорија е луксузни возила, кои тие возила се малце различни, не секојдневни во нашава држава, ќе се видат и кај нас. И четврта категорија ја имаме олтаймер, офроад возила, кои се исто така модифицирани возила, кои се направени само за во терен и ќе бидат изложени кај нас. Но сепак, на сите овие 4 категории има повеќе категории, кои се подкатегории, тоа ќе се види на самиот настан. Олтаймери, кое е најстарото што може да се очекува да се погледне? Или останува сепак тајна? Па имаме пријавено, можам да кажам, имаме 51-а, 48-а година, тие се така ретки што ќе бидат изложени кај нас, но сепак има убави возила и малце нека би мала тајна за да види публиката што ќе се дешава на нашиот собир. Колку е кај нас во Македонија тешко да се набави олтаймер, но и да се одржи во истиот понатаму? За олтаймерите е многу тешко, бидејќи ние набавуваме од цел свет делови за сите автомобили, не само олтаймер, како и спортски модифицирани возила, тоа што значи дека се купува, се набавува деловите од странство, eBay, AliExpress и други такви електронски помагала што може да се набават во нашава држава, да се донесат во нашава држава. Спомнавте спортските модифицирани возила кои што ги поседувате и вие како клуб. Годинава каде се имате учествувано, како вид на награди имате добиено? Па оваа година бевме во соседните држави, Србија, Грција, Бугарија, Албанија. Се надпрелувавме, добивме добри награди, имавме и први места, и втори места, и трети места, земавме и клубски награди. Тоа беше големо за нас и како клуб секогаш одиме надвор држава и го представуваме Прилеп, што е нормално. Возилата кои што ги поседувате се повеќе од изложбен карактер или понекогаш од кејф онака може да ги завртите и низ град да ве погледнат другите? Нашите коли се стално од, како што рековте, повеќе за кејф ги имаме, но сепак правиме и некогаш крупчина на самиот град и низ другите градови, каде што се автентични за око. И тие делови, и тие ги модифицирате тука кај нас во Македонија или во странство? Деловите што ги земаме за самите коли ги набавуваме од странство. Со помош и на други клубови си позајмуваме, ни помагаат и тие ни држава, бидејќи има многу клубови во нашата држава. Сите тие личности се екипа од Македонија која си помагаме сите за секој клуб да има се што му треба.
На вистина е редкост да се погледне на толку многу возила на, на едно место собрани, како што кажавте, од 4 категории, но и од под категории. Колку вакви настани има годишно во Македонија? И како соработувате помеѓу себе? Па, јас како председател на мојото здружение, мојот клуб, да речам, има многу во Македонија клубови, па скоро секој град. Секој град по еден клуб, а но има и клубови од еден град повеќе. Колку младите се љубители на еве на овој спорт, да го кажам, на автомобилизмот, и колку имате членови, колку се приклучуваат? Овај спорт е малце различен од секојдневието, бидејќи е за еден нов член, за да влезе во клуб, треба да има добро возило, кое одстапува од другите возила. Воедно членови има секоја година повеќе и повеќе, бидејќи овој автомобилски спорт нешто кажува различно од секојдневието, да не биде да се види нешто, да сака секој едно младо дете да ја има својата кола различно од другите и да биде истакнат од другарчината, пријателите. Но ние секогаш ги собираме, ги припираме во нашиот клуб децата и правиме нова приказка за нови моменти. Се следат ли светските трендови на автомобилизмот кај нас? Да, да. Кај нас во Македонија се следат светските трендови и се практикуваат. И еве за крај, која е пораката која што ќе упатите до сите оние кои што сакаат да видат тука во Прилеп за празникот 11 октомври за ова шоу? Препорачувам на сите во Македонија кои се за љубители на автомобилскиот спорт да пристапат, да дојдат во Прилеп, бидејќи настанат голем карактер и ќе имаме доволно многу истакнати и изложени возила кои ќе можат да се видат со своји очи. Препорачувам и ја покарувам цела македонска јавност да дојди во Прилеп да направиме една голема забава. Маријан, ти благодарам на разговорот. Благодарам и на вас. Драги гледачи, тоа беше разговорот со Маријан Рислевски, претседател на Сдруженијето Тюнинг Кар Шоу од Прилеп. И еве апел и од нас на 11 октомври. Навистина не ја пропуштајте оваа прилика да видите толку многу и толку интересни возила собрани на едно место, затоа што ваквите прилики во текот на годината во Македонија се навистина ретки. Како што кажаме, 11 октомври е нашиот најголем национален празник, но исто така и неработен ден, продолжен викенд, така да навистина имате можност да дојдете и да присуствувате тука во Прилеп. Освен кар шоуто, Прилеп за овие денови нуди богата програма која што е поврзана со самиот празник и различни други фестивали кои што, доколку бидете тука присутни во Прилеп, ќе имате можност да ги погледнете. Овој викенд вашата дестинација нека биде градот под Марковите кули.